Now turn up. Значи, денес ќе снимаме Гответе со Благаруш. За денешното мени во оваа емисија ќе подготвиме нешто превкусно, значи леб со мермелад. Што да биде повеќе од тоа? Потребни состојки ви се: една тегла мермелад, значи најдобро е од вишни, значи најдобро е од вишни. И исто така ви е потребно еден леб. Колку може помал, толку подобро. Потребни алатки за работа ви се: еден добар нож, една добра лажица и по потреба една добра вилушка. Па можеме да почнеме да го приготвуваме нашето денешно мени. Најпрвин, малку ги разделуваме работите вака, потоа земаме лебот вака, точно вака, да не заборавам, се извинувам, значи, најпрвин ќе одете и ќе си се измиете раце убаво. Бидејќи јас тоа го направив, можеме да преминеме на следниот чекор. Значи, го земаме лебот вака, вака, или вака, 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 исто ти вака или вака, сепак не така, вака, го ваѓаме од нелонката, од неговата паковка, вака, и го ставаме во тањирот. Со едната страна да потпира на неговата најлонка, се извинувам малку, вака, значи со едната страна да потпира на неговата најлонка, додека со другата да спаѓа во тањир. Го земате ножот, значи добар нож, и првин нежно го фаќате лебот тука за половината. Го фаќате и почнувате вака да го нежно сечите да не го боли. Вака, вака, вака. Видовте, исековме едно парче леб. Тоа парче не ни е потребно и може да го тргнеме настрана. Тоа ќе го изеде сестра ми кукачка. Михаел. Одиме второ парче леб. Го сечиме исто нежно вака, вака, вака. Исековме и второ парче леб. Одиме и на трето парче. Вака, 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 и третото парче леб ни се направи ренде. Третото парче, реков, ни се направи ренде, затоа одиме на последно парче, на четврто, кое ќе го направиме малку подебело и одиме. Brala mama kapini, rum tu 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 tu, brala mama kapini, rum tu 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 tu, brala mama kapini, во попови градини, опа мама, сечи се, сечи се, сечи се, brala mama kapini, во попови градини, опа мама, станемо ме фустано, таратум, рум ту ту ту, рум ту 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 ту. Со песна, драги мои, најлесно оди готвењето и работата. Откако пресековме неколку парчиња лепче, второ што треба да направиме, или трето, или четврто, нема врска, го оставаме ножот прво. Го земаме теглето со ајвар. Со ајвар, не. Каков ајвар, бе? Со мермелад од вишни. И тука на него има вака ластик, значи, ако можете да забележите. Тој ластик полека го повлекуваме прво надолу, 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 па нагоре. О, се швркна. Ајде, не е страшно. Потоа има вака една книжна облога горе и се таа вака полека ја одлепуваме од мермеладот. И потоа го Тргаме силно нагоре. И сега ја отвараме теглото. Оваа тегла овде, остава. Оваа тегла овде, драги мои, ја оставам. Сега земаме лажицата вака, оваа добра лажица. Не дека не можам да ја свиткам со хипнотеза, хипнотика, како ли се. Сакам да ја свиткам. Ај, ај, остави глупот. Значи вака, земаме лајцата и го земаме најпрвин, најдоброто исечено лепче. Тоа е ова моментално. Брцнуваме со лажицата во мармаладот вака. О, по, по. И сега го преливаме лепчето. Вака. Ох, што убаво изгледа. И сега знаете што е следно? Најважниот чекор од оваа емисија е, земате вака и отварате устата вака. И тоа беше од првата емисија. Гответе со блага душа. Доколку ви се допадна, оставете лајк. Доколку не ви се допадна, слободно оставете дислајк. И оставете субскрајб. И доколку ви се допадна, и доколку не ви се допадна, оставете субскрајб. Значи, и ќе се видим. Не. Ќе се видиме, да, ама пред тоа сакам да кажам нешто. Ќе се видиме. Now turn up.